Ова динамично време со себе носи и стресови со кои што мораме да се соочиме или пак да погледнеме во очи, и тоа во друштво со стручни лица. Од таа причина во нашето студио е Татјана Ристова-Даова, психолога, психотерапевт од психолошката лабораторија поликлиника Жан Митрев Струмица. Во наредниве минути со Ристова-Димова ќе разговараме токму околу оваа проблематика, бидејќи динамичното време носи стресни ситуации со кои што тешко или многу тешко се соочуваме и ги надминуваме сите тие проблеми. Ристова-Даова, јас Димова, простете, ви благодарам што се одзовте на поканата да бидете дел од програмата на ТВ каналот ВИС. Јас само еден куз вовет како ова динамично време кој што го живееме ни носи стресови. Дали немаме доволно време, дали се соочуваме со нешто во потесниот круг на семејството, дали заради некоја болест на некој близок, или пак губење работно место. Да не навлегувам, но сепак е стресно ова време. Како да го надминеме тој проблем на самиот почеток? Јас најпрвен да ги поздравам гледачите на вашата телевизија и да се заблагодарам на поканата која што имав чест ми е, значи, да го промовирам она што се случува во Жан Митрев поликлиниката во Струмица, односно како еден нов дел интегриран, се со цел да се направи еден мултидисциплинарен пристап во третирањето на човековата личност, е отварањето на психолошката лабораторија во склоп на поликлиниката. Стресното време, и позитивно и негативно, кога се случуваат многу јаки дразби, влијае секако врз сите нас. Стресот кога ќе направи едно изместување од се она што значи вообичаено функционирање на личноста, велиме, личноста ја пали црвената сијаличка, меѓутоа тоа е на ниво на сензации, доживувања. Колку ние тоа го препознаваме, колку ќе му дадиме значење да се потрудиме да го решиме, зависи и од капацитетот на самата личност, меѓутоа зависи и од обкружувањето во кое што таа личност живее, дали е тоа поддржана атмосфера која што поддржува да таа личност експлицитно каже јас имам проблем, чувствувам немир, така ми се случува нешто различно, или пак, како што знаеме, имаме пораки уште од детството во нашиот култ, се уште негувани, особено кон машката популација, ти си машко, ајде стисни заби. Да. Кога ќе анализирате оваа порака, всушност ќе добиете не чувствувај. Крајната порака е не чувствувај. Така. Сите имаме право да чувствуваме. И она за што сакаме да направиме малку поголема промоција и со радост се одзвавме на вашата покана е да доближиме се она што значи превенција, негување на менталното здравје, соочување и исправување со се она што може да не направи дисфункционални, односно помалку функционални, и во рамки на таа програма секако да го истакнеме токму тоа справување со стресот. Татјана, да, убаво го почнуваме разговорот, но факт е дека ние некако не се соочуваме со сите тие надворешни влијанија и некако ги таложиме проблемите во себе, кои што доколку не превенираме, никако ни се нарушува менталното здравје и може да премине во сосема друг облик на, да не кажам, нарушување. Бидејќи, доколку не се соочиме со тој проблем, може и да имаме далечни последици, бидејќи сепак и факт е дека во Македонија, кога ќе кажеме психолог и психотерапевт, размислуваат нешто друго, леле, ова е нешто друго. Ова не е во невропсихијатрија, туку ова е систематско решение како да се надмине проблемот со стручната компетенција како вашата што ја имате. Многу сте во право, а и да е психијатрија. Како идеме на лекар да ни утврдат кој тип на вирус или, не знам, бактерија имаме, па да ни даде лекарот одредена терапија, исто треба за секој наш дел да се грижиме. Треба да се рушат табуата кои што ги ограничуваат луѓето и ги етикетираат, тоа имаше психички проблем,
Отишол на психолог? Не. Кога треба да конкурираме на одредено работно место или кога треба да добиеме возачка дозвола, нас, меѓу другото, ни пишува работоспособност. Меѓу другото, ни пишува во систематскиот дека немаме некакво заболување кое што би не спречило да обавуваме работа. Значи, сме работоспособни. Тогаш, зошто не е стигмата присутна? Некако како и природно е да се плашиме од состојба болест. Токму затоа ја спомнав првенствено превенцијата. Но, секако тука е и третманот. Стресот, доколку не биде навремено препознаен и третиран, токму тука е она што го велите сосема, реков сте во право. Ако не биде третиран и ако не биде препознат, дали тоа ќе биде тераписки со психотерапија или со медикаментозна поддршка, доколку пациент, ако се работи за пациент, не за клиент, има одредени тегоби, тоа зависи од степенот на изместувањето од рамнотежата на организмот. И таа се утврдува. Но, доколку тоа не биде направено во првите три, односно 6 месеци, и симптоматологијата почне продолжи понатаму, таа ќе почне да се надградува. И проширува. Тогаш велиме, апсолутно, надградбата и проширување. Па ќе добиете некое препознавање или исказ од условно болести и здравје, да не ги говорам, туку од човек кој што има одредена тегоба во даден временски период, да освен неспиењето, кое што е фино уоквирено, социјално прифатливо, не спие, има проблем. Наместо имам мисли кои што ми прават проблем во моето функционирање, ќе го склопам тоа во социјално прифатлива норма, моите симптоми ќе продолжат и давам можност, наместо да ги решам, обраќајќи се во некој од овие типови на советувалиште или центри. Еве како што е психолошката лабораторија сега кај... Затоа, да, значи, организмот ќе отиде во проширување на симптоматологија и велиме, доколку симптомот после тие три, односно 6 месеци, се уште постои дека личноста е во постстресно травматско расстройство. И тука не запира, ако тоа не се третира, тогаш организмот полека влегува во психосоматика. Так. Од тие причини, многу од категориите на луѓе кои што имаат било каков комплексен проблем и не се во можност сами да го решат, ако не се во обкружување да користат ваков тип на стручна помош и поддршка, туку се со одредени пораки не можеш, не те бидува во едно домашно обкружување, не си способен, способна, тогаш се прави една дистанца и организмот полека, но сигурно, почнува да влегува во психосоматика. Па велиме, пациентот беше на компјутер, направена му е снимка со контраст, кардиоваскуларниот систем е во ред, нема тегоби од органска природа, меѓутоа има висок притисок. Покачениот крвен притисок во дел од ситуациите, исто така, заедно со тахикардијата, тргните од себе. Од нервоза, мислите кога, или стресна ситуација? Апсолутно. Тргните од тоа првиот ден ваш на соочување со работа како новинар и водител. Так. Сигурно имавте тахикардија, забрзано дишење. Не е на секој од нас пријатно и секојдневно да се соочува со рефлектори и слободно да говори. Така е. Во позадина, значи, тогаш работиме на сигурност, на соочување, првата фаза, од секоја шок или стрес, ситуација, состојба, како сакате, можете да искористите, нели, во слободни одговор, е шок фазата. Да. Ние тогаш и не сме свесни дека го имаме тој проблем. Например, проблем на губиток, проблем на губење работа, а екзистенцијална криза, проблем на ковид, проблем на соочување дека го губаме едниот родител или другиот родител, или моите се разведуваат, или... Значи, тоа за еден човек може да биде решение и да тој стрес во позитива биде стрес, а за друг човек може да биде проблем.
ги набројувте неколкуте примери. И ваквите лица кои што добиваат стресни ситуации, еве дали од надворешно влијание, еве од екзистенцијална криза, губење на родител, и да не ги набројуваме кои што еве и она што го рековте, кога почнав јас да дојдам на интервју, јас имав одредени некое треперење на возбуда. Во вакви ситуации, колку е добро, то, да, тахикардијата, ристова, колку е добро да се консултираат со едно стручно лице, како психолог, психотерапевт. Дали во вие, нели, треба да дојде во психолошката лабораторија во Жан Митре? Вие како постапувате? Настапувате само малку илустрација со нив, едноставно ги ментално јакнете? Кој е вашиот пристап? Често да откриеме и за се што, кој се може да се обрати кај вас? Значи, развојните фази на човекот се напушта теоријата дека траат додека е детето во развој. Велиме процес на активно старење. Ние учиме и се развиваме согласно околностите и сите кризи кои што офанзивно се продуцираат во ова технолошко, економско, развојно време. И таа тегоба може да биде на било која возраст. Она што јас ке го работам, односно го работам веќе со дел од оние пациенти или клиенти кои што работат на себе, е најпрвин нашето запознавање и заедничко диагностицирање, односно дефинирање на проблемот. Она што го зборуваме, дека не се препознаваат симптоми, честопати се знае да се каже, нема мене тоа не ми е психички. Јас имам тахикардија, имам висок притисок, ме боли глава, имам мигрена, разноразните гоби, го чувствувам телото како уморно. Тоа може да биде последица на еден хроничен стрес. Е сега, ако вие живеете во семејство кое што тоа го препознава и имате благослов, дозвола да ви кажат, не условно зборувам дозвола, поддржана атмосфера, па иди, види, провери. Има психолошка лабораторија, види што е она што ти недостасува, вие ќе го добиете правиот смер. Да. Но, постојат обкружување каде што се вели, ајде доста сега, ништо не ти е. Тука е негација на проблемот во прашање. Ама и тогаш значи, го положиме тој проблем, кошто... Апсолутно. Е сега, што е важно? Важно е во менталното здравје и во јакнењето на капацитетот на истото, да ја подигнеме јавната свест, да говориме за сите овие проблеми отворено, а со клиентите кои што ќе ги користат услугите, да развиваме здрави стратегии и компетенција на личноста да се справува со тоа. Велите како, ајде да симулираме една ситуација. Вани, имате ли вие проблем? Имам, како не, кој жив човек нема проблем? Да. Ајде пробајте да видите, да го дефинирате вашиот проблем. Па заеднички да видиме што можеме да направиме околу вашиот проблем. Така би почнало. Да. Како, значи, со разговор едноставно го јакнете... Психотерапијата си има посебни методи и техники. Так. Психологијата како наука си има диагностика. Постојат батерија на тестови доколку се потребни да нешто се диагностицира. Или... едноставно низ разговор да се дефинираат оние состојби кои што значат блок за личноста, да се затворат процесите кои што се отворени и го враќаат и му прават регрес на клиентот, односно корисникот, односно пациентот во блокада на решавање и се продолжи со развојот понатаму. Како тоа во една симулација би значало? Да. Имате губиток на некој близок. Така е. Тоа ви е стрес на сите нас. Природно е, човечки е. Може би сте биле во некоја ситуација во која што сте вие закрила на тоа семејство или на вашето семејство. Вие сте маж. Може да имате семејство ваше. Така. Може да имате деца. Вие сте еден модел во вашиот дом на личност која што ја носи одговорноста, цврстината, на машка фигура во однос на децата. И едноставно не си дозволувате да тогаш се влезе во некој емотивен дел во кој што ќе имате празнење, ќе имате исплакување. Доаѓате кај мене после одреден временски период и велите јас не можам да спијам. Веројатно ми е од стресот поврзан со тој настан. Ке видиме што тоа значи за вас. Што значи за вас не спијам?
Што ви буди тоа? Кој процес ви е отворен? Во психолошкиот дел го диагностицираме тоа, меѓутоа е важно јас да не ве пасивизирам. Да не, значи, секој добар професионалец во рамки на психологија, психотерапија и психотерапија знае многу добро дека не постои инстант решение, дека не постои брза формула за некој да биде среќен или несреќен и дека не постои разрешување по типот на е сега овој напиток и готово. Ами, треба личноста активно да партиципира во собствениот живот и разрешувањето на стресот, затоа што невротрансмитерите во мозокот ќе си го усвојат тоа знаење и организмот и во секоја идна ситуација по тип на асоциација ќе може да ги користи тие капацитети во справување. Во главно, емоциите се тие што ги прават проблемите. Затоа, светските трендови на работење на емоционалната интелигенција со право отстапуваат толку многу простор во разработка, празнење на емоциите и конструирање на нови техники, вештини, знаење на однесување за да се справиме со стрес. Значи, личноста мора да биде единство на ум, тело и дух. Личноста мора да биде единство на когнитивниот, односно спознајниот дел, на конативниот или емотивниот дел и на бихевиоралниот, она што значи однесување. Секоја личност, која што тоа нема да, да го приближи, нема да го направи во едно единство, има шанси да влезе во било каква, да влезе значи во некоја одстапка од посериозен психички, дали е тоа невротицизам, дали е тоа одредена психотичност на црта во однесување, затоа што ние не можеме да зборуваме за интегритет кај личност, ако таа личност едно мисли, друго говори, трето чувствува, петто постапува и се однесува. Тогаш говориме за одстапка или нарушување кај таа личност. Така. Меѓуредови, по тоа што убаво го наброевте и го раскажавте, секое нарушено однесување од нормалата под икс било какви фактори, или од губење криза, губење родител криза, или од било што да се деси, стрес, ете така, ќе мора да се консултираш со стручно лице, бидејќи тоа може да се наложи. Обично, велиме, повлечена е оваа личност, повлечена од како го изгуби родителот, а ако не разговара и неко со стручно лице, тогаш тие проблеми може да се натолдожат. Тоа е застој. Ете така. Но она што сакав и причината која што ве повика во студиото е тоа што ќе имате сега една одредена акција во месец декември, кога нели се одбележува тој ден, светски ден на различностите. Вообичаено се уште со предрасуди настапуваме кон лицата со различности и тешко ги прифаќаме, а тоа представува и проблем кај заедниците кај што живеат во потесниот круг на семејството, вообичаено велиме, леле, како ќе се справиме со тоа и така натаму и така на. Колку може да помогне и што предвидува таа ваша акција? Значи, ајде вака една ретроспектива, кратка. Резолуцијата 92 година ја донесе Собранието на Обединетите нации и од тогаш е одбележувањето на овој ден. Сега сме 2022. Што направивме за да тие различности ги прифатиме како дел од севкупното наше живење? Ние со сите тие луѓе сме чинители и сме одговорни дали ќе направиме да живееме во подобро општество, по-хуман систем и дали ќе имаме пристап со сите еднаквости кои што ги нуди тој систем кон сите луѓе, зашто сите ние сме личности, или ќе продуцираме уште поголемо продлабочување на различностите. Сметам лично и како професионалец дека на вистина е многу направено, но исто така сметам дека уште многу треба да направиме за да тие личности се чувствуваат токму на сите планови подеднакви во користењето и нудењето на се она што значи можности во системот. Оваа година мотото на ниво на свет во одбележувањето на овој ден го носи името «Не сите проблеми, тегоби и инвалидности се видливи». Затоа, во една поширока смисла, во еден поширок контекст, одбележувајќи го овој ден, значи во пресред на нашата подготовка како институција во одбележувањето,
ќе отвориме едно подрачје со акција и ќе повикаме дека дозволено е секој да се јави на телефон. Телефоните нормално може да се добијат во Струмица, оваа институција не постои од сега, од вчера, значи може било кој да дојде да поразговара, може да се јават луѓето да добијат краток информативен консултативен разговор со мене или со некој од луѓето кои што се компетентни и доколку има некој проблем кон кој што навистина треба да се пристапи малку посистематски, да закажиме третман. Е сега, во тие различности, целта наша, кажувајќи нели дека превенцијата ни е пред се и подигнувањето на јавната свест и проширување на капацитетите, ќе работиме не само за лицата, ами и за нивните семејства. Она што останува да се соочат, да градат, да направат, да поедностават, да направат да им е полесно, подостапно се она што за нив значи можност, останува на семејствата. Токму од тие причини, рушејќи ги тие стигми, понекогаш луѓето се збунуваат како ќе кажат, како ќе пренесат. Исто така сакам да повикам на системските пристапи. Значи, ако во едно семејство се знае дека веќе се родило дете со аутистичен спектар или било каква намалена функционалност во одреден дел, ако има присутни други членови во детство, тие треба да се исто така подготват, абсолютно, да се родителите едуцират. Сме дека обичаено го крија своето дете и се срамат од заедницата, некако да се соочат. Ги разбирам, но исто така разбирам дека и повикувам дека е време да излезиме од сите тие оквири, рамки кои што ни прават застои. Затоа оваа година нашето, освен мотото, нели, ќе се придружиме кон тоа светско мото на различностите, значи сите инвалидности не се видливи, она на што ќе работиме и ќе биде наше мото е со различностите и со намалените функционалности да градиме и да надминуваме, а не да поддржуваме ограничувања кои што можат да направат уште толку да еден човек се чувствува помалку вреден, исклучен, неинтегриран во се она што значи заедно градење на системот и општеството. Тука предпоставувам ќе дадете стручна помош и на потесното семејство. Апсолутно. Од тоа аспект ми пише за да биде... се избори со... Апсолутно, заради тоа се договоривме во креирањето на се ова со доктор Митрев нормално и со директорката на Жан Митрев во Струмица на поликлиниката, дека ќе имаме и термини во кои што ќе работиме со групи кои што имаат заеднички тегоби и проблеми. Од тие причини веќе договараме и преговараме, договараме термини со сдруженијата, ќе договориме термини, оние официјални представници, за да направиме една нели поширока преку тие концентрични кругови дисеминација информација токму до оние на кое што им е најпотребна. Би сакал, бидејќи времето полека не гази, а многу интересно вака разговорот. За крај, не сте лекар, ќе ја условам за малку докторке. Колку едно силно ментално здравје може да биде превентива од другите заболувања? Колку еден силен организам, психички пред се зборувам, нели велиме стабилен, знае да се соочи, колку тоа едно силно ментално здравје или јако ментално здравје може да биде превенција од сите надворешни ефекти и влијанија врз човечкото здравје? Едноставно да се соочи и да не подклекне, да не се проширува, да не премине во заболување. Зајакнувањето на менталното здравје значи столб на се она што значи сега и овде, на оваа генерација која што креира и активно работи, придонесува, но и на сите оние кои што до вчера биле активни партиципиенти, се уште во животот партиципираат, но и за идните генерации како модели на однесување. Што значи тоа? Зошто превенција? Јакнењето на менталното здравје и разбивањето на различните пораки, значи јак човек не значи човек што нема емоции. Тоа не значи човек што не знае да ги менаџира собствените емоции. Значи свесен човек, значи човек кој што ги прифаќа и тагата и радоста подеднакво.
И љубомората и восхитот подеднакво, затоа што тоа е човечки. Природно е да ги имаме емоциите. Да, така. Но, јакнењето и здравото ниво на што повисоко ментално здравје, значи јачина во капацитетот да се справи со се она што може да биде проблем. Еве овака како најчувствителен пример да. Во ова време, овака би го кажала, бурното време кое што бараше напуштање на семејните рамки, некои оквири на вообичаено работно време, носи и оттугено си со децата. Од друга страна имаме, пак ќе повторам, офанзива, интернет, телефони, зависности од тој тип. Родители кои што тоа ќе го видат и ќе направат стратегија, повикувајќи ги на, и собствените деца на почитување на се она што значи тоа што се договоривме, дали ќе биде откажување од мобилен телефон како зависност, дали ќе биде пробаторство на некој од недозволените така, субстанции, така. Не е битно, ќе направи здрав концепт и здрав ментален развој кај сите членови на семејството. Понекогаш, таквите видувања на нештата будат чувство на вина согласно тоа како е личноста пак растена на родителот, во какво семејство, со какви пораки и се она што носи капацитет. Има родители кои што нема да сакат тоа да го видат. Тие што нема да сакаат, прекјутно всушност ќе дадат дозвола за тоа да се развие. Бегството и негирањето на проблемот не значат решение. Значат само потиснување и одлагање во одреден временски период, особено без барање на помош од стручни лица. Така. Сакајки некогаш да направиме најдобро за било кој од нашето семејство, можеме да дадиме сугестија која што за другата личност на која што ја даваме е тотално неадекватна и ќе ја однесе у поголем стрес. Така. Затоа пред малку почнав да зборувам, не знам дали ја довршив така. Мислата во однос на тоа. Сите професионалци знаат дека не постои универзален и готов совет. Психотерапијата и советувањето е разговор, техники, примена на различни его позиции од различни психотерапевски правци, интегрирани во една севкупност со мултидисциплинарен пристап, нормално, големината на еден лекар, на еден терапевт, на сите оние чинители кои што го прават здравствениот систем проспективен, знаат дека тоа значи и активно партиципирање и од препраќањето да се провери дека нема органицитет во одредена здравствена установа и веќе кога ќе почне да се работи тераписки со психолог, со терапевт, со што е најдобро, што е она за личноста најприфатливо да го избере, да се одработи на тој план заеднички. Значи, вклучувањето на личноста е многу важно. Готовиот совет не, а ми на огење совет кој што е најдобар за таа личност. Така е, советот, решението, капацитетот на една личност е апсолутно различна од она што е потребна. Затоа во западноевропските држави премногу граѓаните инвестираат или вложуваат во она јакнење на менталното здравје, па дури има и примери кога компаниите вложуваат и бидејќи мора да се соочат со секојдневните предизвици. Здравите работници значат поголема ефективност, така, значат така. Порационално так. Влегување во се она што работиме. Јас како терапевт и покрај она што сум го работела, го работам 33 да, години, да. Јас сепак имам моја работа на себе со мој психотерапевти кој што ги бирам. Так. Имаме право на избор, да, но имаме и одговорност кон собствениот живот так. И здравија. Ти благодарам, Татјана Ристова-Димова, што издвоивте време и разговаравме накусо за, иако оваа тема може би и ќе бара време, но во секој случај, почитувани гледачи, доколку еве чувствувате било каков проблем, слободно можете да ја најдете Татјана Ристова-Димова во психолошката лабораторија при поликлиниката Жан Митре во Струмица, каде што заеднички со оној пристап и оние техники кои што, нели, бидејќи тоа се индивидуални за секоја личност подеднакво, ќе се најде заедничко решение за да се надминат тие проблеми.
i da imate silno mentalno zdravlje za da ne dojde po golemi komplikaciji ponatamo vo životu. Blagodaram ušte jednaš. Blagodaram i vam. Prodlužujem vam ponatamo.